Пушти го ова скриншотот да видиме колку кошта едно противпожарно возило, што државата не може да набави и у колку наврати у суштина можеле да го набават, ама ги потрошиле нашите пари, парите на граѓаните за глупост. 259.000 ман, што е сериозно противпожарно возило, со сериозен капацитет. Ги спичка у Асака. Две ги спичка у анкета, значи три до сега. 20 ги спичка за тендер за обезбедување на владата, до сега 23. У јадење имаат спичкано 5, 28. У набавка на опреми за симултани преводи, бр, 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 бр. 3. 60, 32, 3, 40. Авионот, две возила е приватниот. До Вашингтон назад, па до Вашингтон назад, за да седи таму да пие сокчиња у пластична чаша, од која што ништо не добивме. Уште едно возило. Значи, околу 40 возила ги имате вака само глупости што нафрлавме вака, што сте потрошиле пари. Да не правиме муабет за посериозни се некои тендери што, на пример, 150 милиони денари дадовте тендер на фирма направена два дена пред да го добие тендерот за технолошко чистење. Чистеа вработените у Рек Битола, фирмата 150 милиони денари жглап, тоа се 10 возила. Униформите колку бе? 4 милиони евра? 3.800. Колку е тоа противпожар? Па скоро 15. Стигнавме до 80 возила. 80 возила. И сега ние за што правиме муабет? Оваа влада била патриотска? Не, оваа влада е лоповска, клептомани. Клептомани!